треба да формира влада? Па се знае, тај што победил. А кој победи? ВМРО. ВМРО и коалицијата. ДУИ. Они треба да формират. Меѓутоа што спорат сега овие другите, тоа не знам. Не. Не го оправдувам. Не, не го оправдувам, зашто да го оправдувам? Значи, они па сакат да прават нереди у државата. Така ми личи. Кој победи на изборите? Оле, добар ден. Добар ден. Знаете ли кој победи на изборите? Кој победи? Се знае, како не знаеме. Телевизијата секој ден тоа 51 ВМРО, 49. Тек сега денеска решаваат и изборната комисија и јавно, значи, да утврдат што е. Има некој да бе. Кој треба да формира влада според вас? Кој? Граѓаните кои се решили. Има документи, има се. Тука не може да се изгласа, не. Таа дури веќе цела Европа, чистата Америка и Русија се умеша, на шо личи, до кога оваа криза ќе оде? Тај кога да ќе сменат? На конгресот Бранко, вистина беа. Не, не, не со зрен таа партија, е стварно вредна партија, голема партија. И, има учен кадар, има и искуство. Овај прави такви работи. Тој синоќ имаше разговор, анкет, вика, он не му е прва грешка, некој грешки прави. Што не ги признаваат изборните резултати? Што мислите? Оти прават, малимати сака да направат. Може ли на Заев да му се дозволи да формира влада? Па, за таа паш се може да се направи. А добро ли е да формира влада? Кој? Заев. Не. Никако. Не. Тој е криминалец. Заев имаше толку поддршка од албанците. Зашо? За погорне за Македонија, за погорне, подобро е. Таксува што треба да таксува и готово. Треба ли да му се даде да формира? Треба, треба. Да, влада да формира. А зашто не ги признава изборните резултати? Па затоа што не се регуларни. Не се регуларни. Дека има, дека е регуларно. До сега што беше регуларно? Имаше ли нешто регуларно до сега и претходните избори што беа? Немаше ништо. Значи сега истото го продолжуваат па.